Oggi tu hai detto sapete di dietro scusate e rispetto a internazionale radio tecnica. Azza vas je podobro raspoloženje so vas DJ Shaba Jambas. DJ Sabela. DJ Özlem. I DJ Özlem. Не правиме никаков финет, ова е нашиот собствен занает. Вие слушате радио Терлип. Најубавата музика во радио Терлип со DJ Шабан Джамбас, DJ Санела, DJ Еслем и DJ Езен, каста на радио Терлип.